Рехау главниот во домот. Кире, што значи тоа што сега имаме три и пол слободни дена, а потоа играме три тешки натпревари скоро во неполни три дена? Па видете, значи многу. Вчера германците во едно интервју мое и на Ацо Јоновски, затоа што тој игра во Германија, не нарекоа олдтајмери. Така, на олдтајмерите и треба, овај, доста време за генерација, репрезентација олдтајмери. Мислам дека добро ќе ни дојде. Имаме доста среќа што Вараждин е исто блиску, на 40 километра од Загреб, нема да се истрошиме и патувајќи, ќе имаме до недела вечер, до, колку што видов, во 8 сатот е натпреварот со Шпанија. Мислам дека добро ќе се спремиме, добро ќе се одмориме и спремни ќе го дочекаме тој, ако можам да кажам, важен натпревар, иако на ова Европско првенство сите натпревари не знаеш кој од кој е поважен. И сме во една добра позиција, меѓутоа, јас лично, гледајќи од моја страна перспектива, дека да, расположение има, атмосфера има и мала еуфорија, меѓутоа знаеме што сакаме, како сакаме, се поставуваме пред секој натпревар добро, добро го анализираме противникот, ги увидуваме грешките направени на претходниот натпревар, се спремаме за следниот и се надевам дека тоа време што го имаме ќе го искористиме да максимално се припремиме и да дадеме една квалитетна партија против Шпанија. Мое лично мислење е дека сѐ уште го немаме дадено нашиот најдобар натпревар. Играме со глава, играме тактички добро, физички добро стоиме, имаме, овај, немаме ни многу некои посериозни повреди и тоа ни дава право за надеж и верба да веруваме и да се надеваме дека можеме да ги подобриме нашите перформанси на уште повисоко ниво. Унгарците си заминаа од Вараждин, можеме да очекуваме да се чувствуваме како дома со нашите фанови во мнозинство на трибините? Па мислам дека тоа е еден голем плус што унгарците си заминаа и ќе има повеќе простор и места за нашите навивачи од Македонија, на кои искрено сме многу благодарни и без нивна поддршка немаше да се чувствуваме така и да поминевме резултатски вака како што поминавме. Стварно се чувствуваме како да играме дома и тоа е многу важно за нас. Ги повикуваме да дојдат што е можно во поголем број, да не модрат, да веруваат до крај со нас, затоа што гледате дека за време на натпреварите се случуваат многу работи од голема позитива во голема негатива, но меѓутоа психолошки добро, стварно стоиме, никогаш не паѓаме, ментално сме добри и се надам дека ќе продолжиме и така. Кире, пренесуваме три бода. Ја гледате ли Македонија можеби и во полуфиналето? Тоа е еден, да не наречам сон, меѓутоа желба на сите нас. Па добро, желбата постои, не треба да размислуваме толку далеку, како што одевме сега натпревар по натпревар, треба така и да размислуваме. Прв натпревар е Шпанија, воопшто нема ни да размислуваме ни за Чешка, ни за Данска. Не сакам оној наш македонски менталитет да проработи, уште сега да правиме еуфорична работа, тоа ќе ни наметне додатен притисок, ние треба да бидеме релаксирани, отпуштени, одморени, за да можеме да го дадеме најдоброто од нас. Некако успеваме во таа работа да ја, ете како сакам да знаеме да се носиме со таа работа и сега за сега одат работите све тоа што посакуваме. Рехау главниот во домот.